Почитувани граѓани, Драган Ковачки со секој негов јавен настап во Собранието го открива најгрдото лице на неговата партија ВМРО-ДПМНЕ. Ковачки со секој свој настап потсетува на таа нечовечност, пред се во редовите на ВМРО-ДПМНЕ, од времето на Груевски, која кога не е осудена од претседателот на партијата, па и од нејзините поддржувачи, станува нејзин белег и карактеристика. Подлоста, клеветење, нечовечност никогаш не се сметаат за храброст, за дел од борбеноста и наводната бескомпромисност со противниците или конкуренцијата. Особено омразата, злобата која Ковачки ја манифестира кон министерката за одбрана, но и други пратеници од ВМРО-ДПМНЕ кон други пратенички. Засега, сето ова останува неосудувано од неговата партија. Нема ниту извинување. Тие методи на примена на психичко и физичко насилство кон противниците, кон различните, кон оние кои што мислат поинаку, својот врв го досегнаа со насилството и обидот за убиство по влегувањето во Собранието на толпите организирани од ВМРО-ДПМНЕ на 27 април 2017 година. Тој модел на однесување, тоа насилство во политиката, ВМРО-ДПМНЕ никогаш јавно не го осуди, никогаш не се огради од него. Јавноста, граѓаните со право реагираат. Кога таква личност би дошла во можност да практикува власт, да применува легална сила, тогаш сосем е можно да омразата стане државна политика. Собранието не е место за омраза, за навреди, за омаловажување. Оттука, однесувањето на Ковачки не е само недозволиво однесување на еден пратеник, туку сериозен политички проблем што неговата партија треба да го решава.